Пензионерите од југоистокот заинтересирани за користење бесплатна бајнско-климатска рекреација. Ова го покажуваат бројките од Министерството за труд и социјална политика. Според нив, 1603 пензионери од Струмица користеле бесплатна бања од почетокот на услугата. Од Гевгелија 780 пензионери биле на бања, од Радовиш 520, а од Валандово 175 пензионери. До сега седумдневниот одмор го користеле во бања Банско и во Негорски бањи. До 16 февруари трае новото пријавување на корисниците на пензија. За да може да одат бесплатно на бања, пензионерите не смее да имаат повисока пензија од 17.000 денари. Добиваат шест полни пансиони, бањска терапија, задолжителен здравствен преглед и трошоци за превоз во висина од автобуска карта. Лицата кои користат помош за нега може да имаат и придружба. За користење на бајнско-климатска рекреација потребно е пензионерите да поднесат барање до филијалата на Фондот за пензиско-инвалидско осигурување на Македонија, според местото на живеење на корисникот на пензија. Барањето го издава подрачната единица. Корисниците на пензија кои во 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16 и 2017 година користеле услуга за бајнско-климатска рекреација или бесплатен туристички викенд, не може да ја користат услугата на бајнско-климатска рекреација во 2018 година.